Еден, два, еден, два, вршиме проба, еден, два, еден, два, вршиме проба. Еден, два, еден, два, вршиме проба, еден, два, еден, два, вршиме проба. Гледаш ли конкретни лица? Слики? Да. Во кое време? Минато? Сегашно? Идно? У сите! Има ли човекот сопствен код? Мислам, нишка, преку која се распознава неговиот живот. Гледаш само делови, мислам, фрагменти или пак гледаш еден цел живот? Живот цел се одмотува пред мене кад на кино. А читаш ли мисли? Да. На колкаво растојание? Какво растојание? Не те разбирам што питуваш. А мислите на странци, на туѓи јазици? Нема чужди јазици. Се се едно. Ако некому му се предскаже некаква несреќа или смрт, може ли сето тоа да се спречи? Не. А за повеќе луѓе, мислам, за градови, држави? Не. Дали дарбата ти е дадена од други, повисоки сили? Да. Какви? Андромаха Евангелија Сурчева е родена на 3 октомври 1911 година во Струмица. Неочекувано се родила седмаче, полни два месеца пред време. Закржлавена, со залепени прсти на рацете и нозете. И, како што бил редот за недоносени, ја смотале во воловско шкембе и волна и ја ставиле покрај ќумбето, во инкубатор. Во 1911 година, Струмица сѐ уште била дел од Отоманската империја. Градот, кој бил економски, административен и културен центар на овој дел од веќе расклатената османска држава. На една година пред почетокот на Балканската војна, таа била центар и на една друга, пострашна војна од таа што подоцна ќе се случи. Имено, казата Струмица според тефтерите броела 23.000 жители и била поделена на две боишта. Иако тие не наликувале на фронт и не се војувало со пушка или меч, Сепак, во таа борба имало и вистински жртви. Првото боиште била грчката црква Свети Димитрија, која што се наоѓала на местото од денешното училиште Маршал Тито. И веднаш наспроти неа бугарската црква Свети Кирил и Методиј. Таа војна земала толку големи размери, што и двајцата митрополити, патриаршискиот Арсениј и екзархискиот Герасим, токму на ова место каде што некогаш се наоѓал градскиот плоштад, воделе војна за секое новородено дете што требало да се крсти. Па таков бил случајот за детето на Параскева и Панде Сурчеви. Во Струмица постои ретка традиција во врска со крштевањето на новородени деца. Струмичани, за разлика од другите православни христијани, своите деца ги крштеваат веднаш откако малите бебиња ќе наполнат 40 дена. Ако тргнеме од фактот дека Евангелија Сурчева не се родила како Евангелија, туку со нејзиното прводадено име Андромаха, кое во тоа време е нормално име за женско дете кое припаѓа на семејство и е дел од грчката црква. Тогаш логично е да заклучиме дека малата и болникава Андромаха е крстена токму овде, на ова место, каде што некогаш се наоѓала грчката црква Свети Димитрија. Во патриаршиската црква, официјален јазик за комуницирање и богослужење бил грчкиот јазик. Па оттаму сите нејзини членови биле запишувани како Грци. И ете го раѓањето на големиот грчки пророк Андромаха Сурче. Каква голба да јас сум природена на тој свет сега. Кажи на кој свет, колку пати сум природена, што е мајка ми, најпрвата мајка Баронка. А после, после, после? Ако ја следиме традицијата за рано крштевање на децата, заради зголемената смртност на новороденчињата, а со тоа знаеме дека приновата Параскева и Панде ја добиле пред време, тогаш со сигурност можеме да кажеме дека Андромаха Сурчева своето прво крштено го добила и пред да наполни 40 денови. Ако почине, да биде погребана, а со тоа да добие вечен живот на небото и еден крст повеќе на струмичките грчки гробишта. Така било тогаш. На двете страни им биле важни и крстените и умрените души. За отчет пред Турците. Души си се души. Имено, летото 1913 година, откако станало јасно дека фронтот помеѓу непријателските грчки и бугарски војски ќе се протега јужно на 40 километри од градот Струмица. Грците морале да заминат. На заминување, да не го остават градот на вулгарите, го запалиле и го изгореле речиси до темел. Во тој бес и немоќ настрадале 1900 установи. Речиси сите приватни куќи, дуќани, бањи, трите патриаршиски цркви и една синагога заедно со околните гркомански села, како што се Вељуса и познатиот манастир Елеуса, кој што бил патриаршиски. И иако бабиците ја прежалиле, сепак, за чудо, упорноста на мајка и Параскева се исплатила. Па една мартовска ноќ бебето престанало да плаче. Спокојството на сонот и го донело заздравувањето. Тоа за семејството Сурчеви била првата радосна вест. Испротивно на сите и световни и христијански норми и правила, Донеле решение детето веќе крстено Андромаха, што во превод значи маж што се бори, да го прекрстат во Евангелија или во Добра вест. Добра вест и за нив, и за светот. И така Ванѓа го добила своето второ име, своето второ преродување. Ова е црквата Свети Кирил и Методиј. Во времето во кое била градена ја викале уште и Бугарска црква. Имено, црквата името го добила после словенските просветители. По долги години на тегање, потплатување и борби со турските власти и влијанието на патријаршијата, која што Струмица ја сметала за своја неприкосновена територија, најпосле, во 1911 година, таа била осветена и пуштена во употреба. Но фактот дека од 28 јули 1913 година, по палењето, Струмица останала само со една единствена црква. Останала можноста второто крштевање и новото име, Евангелија, да го добила токму во оваа црква Свети Кирил и Методиј. И така се родил идниот голем бугарски пророк Евангелија Сурчева. Возможно ли е сето ова? Некој кој веќе еднаш се родил и добил свое име, подоцна тој да биде прекрстен и да му се даде ново име. Сосема е реално, затоа што и Евангелија е само една од стотиците илјади македонски приказни за луѓе на кои заради една или друга причина на крајот од 19-тиот и почетокот од 20-тиот век им се менувале имињата и идентитетот. Таа приказна, не само со примерот на Евангелија Сурчева, и денес, во 21-виот век, за Македонија и Македонците ќе стане сурова реалност. Ете зошто Андромаха Евангелија Ванѓа до крајот на животот постојано ќе се прераѓа во потрага по сопствениот идентитет. Но која е, впрочем, онаа жена што светот ја познава како пророкот Ванѓа? Одговорот го дава самата таа, на крајот од својот живот. Но ние сме на почетокот од нашата македонска приказна за Баба Ванѓа, како што реално ја доживувал и прифаќал обичниот народ. После Првата Балканска војна, сојузниците Грци, Бугари и Срби ги претерале Турците и Струмџани кон Стамбул, така што многу куќи и имоти останале празни. Во една ваква куќа, или слична на оваа, се вселил и Панде Сурчев. Но со сигурност не можеме да потврдиме дали тоа било награда за долгите години комитлак и работа за организацијата, како што милувале Струмичани да ја нарекуваат Внатрешната македонска револуционерна организација, чиј член и соработник бил и Панде Сурчев. Но со сигурност можеме да потврдиме дека тој бил уапсен и осуден на доживотен затвор во Едикуре. Не знаеме да кажеме колку време Панде Сурчев поминал во злогласниот солунски затвор. Но со сигурност можеме да потврдиме дека тој оттаму излегол и жив и здрав во 1908 година, по Младотурската револуција. Прокламациите за слобода, братство и еднаквост, кои биле основа на младотурското движење, во Струмица биле прифатени со иста таква надеж како во Стамбол и Солун. Панде, кој само што се вратил од солунскиот затвор Едикуле, таа надеж решил да ја надополни и со брак. Било тоа време на надеж, верба во слобода и среќен живот. Подоцна тој се оженил за Параскева, мала на бој, силна по дух, но чесна и ревносна домаќинка. Така, во октомври 1912 година, бугарските, српските и грчките војски една по друга во ист ден ќе ја ослободат Струмица од тешкото турско ропство. Струмичани ослободителите ги дочекале со цвеќе и солзи радосници. Но големите надежи се истопиле побргу од снеговите на Беласица. Па за време на втората бременост, Параскева Сурчева умира заедно со породот. Така, малата Андромаха, Евангелија, останала сираче, а Панде вдовец. Веднаш после започнувањето на Првата светска војна, Панде Сурчев е мобилизиран од бугарската војска и во 1915 година заминува на фронт. Дома останала малата Евангелија. Сама. Но Панде немал друг избор. Морал да оди. Комшивката Асаница и нејзиното семејство, инаку едни од малкуте останати Турци во Струмица кои го преживеале ослободувањето на градот од братските грчки, српски и бугарски војски, го прибрале девојчето и го исчувале и одгледале како свое. Дека народната поговорка, кога двајца се караат, третиот печели, е проверена вистина. И тоа може да се види во овој случај. Имено, Струмица, која 13 векови била предмет на аспирации ту на Византија, ту на Бугарија. И Грците, и Бугарите воделе неколку меѓусебни, една балканска и една светска војна. На крајот, Струмица им припаднала на Србија и Србите. И после четири години крвави битки по балканските ровови, пролеани реки крв и загубени милиони животи за ништо, Првата светска кланица завршила. Привремено, до новата војна. На списоците на живите и умрените никаде го немало името на Панде Сурчев. Никој не знаел што се случило со него. Дали е жив или умрен. Но, на изненадување на сите, Панде се вратил дома. Ја прибрал веќе потпораснатата ќерка кај себе и животот продолжил. По свое, во сиромаштија и со маки. Татко и Панде, не можејќи да се справи со сопственото дете, решил да се ожени. Иако вдовец и сиромашен, тој ја земал Танка Ѓорѓиева. Велат, една од најубавите моми во Струмица. Имено, Танка Ѓорѓиева била верена за висок бугарски офицер. Арно ама, Бугарите ја изгубиле војната, а со тоа ја изгубиле и Струмица. И офицерот не се појавил на свадбата. И за да не остане ем дома, ем мома, таа тајно ноќно време се мажи за Панде Сурчев. Крајот на Првата светска војна за Струмичани значи само крај на покутниците и смртта по доранските ровови од Македонскиот фронт. Но борбата за Струмица допрва продолжува. Версајскиот договор всушност е договор за поделбата што Бугарија, Грција и Србија и новосоздадената држава Албанија ќе ја одземат територијата на Турција. Па така, Струмица и припаѓа на Бугарија. Но и овој пат судбината ќе си поигра со несреќната Бугарија, па Струмица со нејзините 72 села ќе ја добие новосоздаденото кралство на Србите, Хрватите и Словенците. Како, колку пати јас сум природена на тој свет сега? Кажи на кој свет, колку пати сум природена, што мајка ми, најпрвата мајка Баронка, а после, после, после? Да? Добар ден. Добар ден. Повелете. Како сте? Одлично. Еве, архивот располага со домовник, кој домовник го води Православната црква во Струмица, а некаде 37-ма, 38-ма година од минатиот век. А во овој домовник се запишувани сите православни фамилии што живееле во Струмица со нивните деца, цела фамилија, значи, што ја имало. На страна 105, на улица Свети 15, подреден број 257, се среќава, е запишана фамилијата, значи, тоа е на српски, нормално, тогаш се биле Србите тука и на српски се води цела документација. Е запишана фамилијата на Сурчевиќ Панде, по занимање овчар, роден на 7 мај 1879 година. Под него следува жена му Танка, тоа е втората жена на Панде Сурче, бидејќи првата му умира и он се преженува со Танка, родена Георгиева, значи жена на Панде, така е запишано. Понатаму следуваат децата на Панде. Прво дете е Ванѓа, ќерка на Панде, родена на 3 октомври 1911 година во Струмица. Добар ден, тетка Фимка. Добар ден, добро дојдовте. Добро најдов. Како сте? Добри, вие како сте? Добро, изволте. Еве, дојдов да ни раскажете за баба Ванѓа. Ами, на драго срце. Ова куќа пред нас е куќата на мајка ми, во која сум јас родена. Одма до неа, ова помалата, тој двор е на тетка Ванѓа. Таа е родена во таа куќа, само не се во сегашната, него таа е порано била помала, постара куќа и таа е веќе падната. Тоа е куќата каде што, таа е куќата, да, кај што е, куќата на каде беше куќата на тетка Ванѓа и дворот во кој таа пораснала и во кој гледаше, во кој доаѓаа луѓе од секаде, од цела Македонија, од Бугарија во тоа време. И од тука е замината за Бугарија 42-ра година. Овде, во познатото струмичко маало Свети 15, во оваа куќа која што се наоѓа зад мене, порано се наоѓала куќата во која што се родила и живеела Андромаха Сурче, Евангелија Сурчева или познатата баба Ванѓа. И така, големиот пророк се преродува по трет пат. Таму каде што почнува, таму и се враќа. На истото место. Само што на тоа место повеќе не се наоѓа храмот на христијанскиот светител Димитрија, туку српското училиште на кралот Александар. Порано како Андромаха Сурче, а сега како Евангелија Сурчевиќ. Евангелија Сурчевиќ е една од многуте ученички во класевите поделени по одделенија. Модерното училиште, изградено во форма на буквата А, како Александар, само символички ги изразува тој нов и неизвесен почеток. Казата Струмица, која до јуни 1912 година на денот кога братските христијански војски ја ослободиле од тешкото турско ропство, броела 23.000 жители. Таа била политички, економски и културен центар на овој дел од Македонија. Крајот на Првата светска војна го дочекала во урнатини и пепел и само со 5200 жители. Од нив, повеќето од половината биле таканаречени бежанци од Кукуш и Дојран, градови кои што ја доживеале истата судбина како и соседната Струмица. Во македонската историја, српското владеење со Вардарскиот дел на Македонија вообичаено било претставувано со реченици и метафори, од кои на крајот треба да разбереме дека македонскиот народ во новата држава бил угнетуван и обесправуван на национален, духовен, културен и образовен план, да. Тоа ново кралство било гробница за македонските идеали за ослободување, но и за создавање на сопствена држава. Но на економски план, работите изгледале малку поинаку. Па така, за само неколку години, градот полека добива сосема нов изглед. Нови куќи, дуќани, работилници и други стопански дејности се развиле, за чудо, речиси 100-процентно основани и водени од македонци. Некои од нив за 15-тина години ќе прераснат во имотни чорбаџии, а со тоа ќе ја создадат и предвоената струмичка буржуазија. Меѓу нив го среќаваме и името на Панде Сурчев, кој, како и многумина други, се збогатил најверојатно бавејќи се со трговија. Не знаеме точно колкаво било тоа богатство и дали Панде Сурчев се запишал на списокот на новопечените чорбаџии. Ама колку бргу дошле парите, уште побргу и си заминале. Што точно се случило, може само да претпоставуваме. Ама, сѐ се променило кога еден ден на вратата затропале џандарите и го однеле главата на семејството Сурчеви, кое веќе се зголемувало. Главата на семејството е осуден и одведен во затвор. Во Струмица се зборувало дека Панде се замерил со власта политички, па за да го искомпромитираат, српската управа му накалемила и тоа што било, и тоа што не било. Во бракот со Танка, во 1922 година им се раѓа синот Васил Сурчев, иден херој на Македонија. Имено, 20-тина години подоцна и покрај силните молби и убедувања да не заминува во партизани, бидејќи може да загине, Васил Сурчев во 1942 година му се придружил на струмичкиот партизански одред и две години подоцна умира херојски, измачуван до зверска смрт. Ова Струмичани никогаш не го заборавиле, па затоа оваа улица се вика Васил Сурчев, македонски херој и брат на баба Ванѓа Сурчев. По излегувањето од затвор, Панде бил приморан да појде да живее кај брат му Костадин, имотен Новоселец. Костадин, кој што немал сопствени деца, го прибрал брата си со се фамилија. Па така, Панде почнал да се занимава со сточарство и да живее на село, од каде што заминал пред многу години. Евангелија, која тогаш била на 12-годишна возраст, за прв пат се сретнала со задолженија вообичаени за селски деца. Ова е местноста наречена Анска чешма. Тука се случил настанот кој што ќе го промени животот на Евангелија Сурчева. Еден обичен и сосема пријатен пролетен ден. Малата Евангелија тргнала од дома да носи јадење на татко и во трлото. Животот и природата чекореле заедно со неа. Но со нив чекорела и судбината. Одеднаш се создала силна бура, ветрушка, како што ги нарекуваат летните изненадни невремења во Струмица. Таквиот циклон, кој што се создава во ретки случаи и има огромна сила, и во вртлог носи сѐ што ќе најде пред себе си. Добиток, амбари, штали. Таква ветрушка е зафатило и Евангелие. Откако се смирило невремето, девојката ја барале насекаде. Ја нашле неколку километри подалеку, во џбун, покриена со земја и гранки. Избезумена од страв, едвај дишела. Единствено што кажала тоа е дека ја печат очите. Отишле дома. И ги измиле очите, ја ределе компреси, мевлеми и лековити тревки. Но сѐ било залудно. До вечерта очите ѝ се наполниле со крв. А веќе утредента ирисите ѝ побелеле. Побарале доктор. Докторот во Струмица, немоќен да стори што и да е, гледајќи го големото воспаление, препорачал операција во Скопје. Во Скопје набргу биле извршени три операции, но сите биле безуспешни. Очајниот татко набргу го продал оној малку спечален имот и покуќнина, за да обезбеди пари за нова операција. Овој пат во Белград. Иако собраните пари биле недоволни, а помош немало од никаде, операцијата била извршена. И овој пат неуспешно. Вангелија се вратила дома. И по неколку месеци мрак се спуштил на очите на младата девојка. Овој пат засекогаш. На инсистирање на роднините, после долго размислување, Панде решил да ја испрати ќерка си во дом за слепи. И пак сѐ од почеток. Евангелија заминала во Земун, Србија, каде што било најстарото и добро организирано училиште и пансион за деца со посебни потреби. А Панде, со сопругата и преродените деца, се вратил назад, во Струмица. Триесетина години подоцна, овде во малото село Ново Село, каде што се случил настанот со ослепувањето на деца со посебни потреби. Случајно или не, останува секој сам да си определи. Во домот за слепи во Земун, Вангелија бргу свикнала на строгиот, но организиран и исполнет со нови и интересни занимања секојдневен живот. Таа, освен што научила да чита, совладала и многу домаќински умеења. Дури нејзината музикалност и помогнала бргу да го совлада и пијаното. Таму се замомила и се вљубила во нејзиниот врсник, Димитар, Македонче од Ѓавато. Димитар бил од имотно семејство и заедничката љубов планирале да ја крунисаат и со венчавка. Родителите на Димитар ја прифатиле нивната желба. Но Вангелија набргу морала да се врати дома, во Струмица. Затоа што во меѓувреме се изродиле уште едно дете, а нејзината макеа умрела при раѓањето на другото. Па така, татко и Панде ја повикал за таа да се грижи за нараснатото семејство. Тоа што го научила во домот за слепи, не само што и помогнало да го минува времето, туку и почнала да заработува, ткаејќи и плетејќи за други. Во работата и помагала сестра и Љупка, додека браќата Васил и Томе уште од мали се фатиле за тутунот. 30-тите години од 20-тиот век во Струмица минувале бурно. После обзнаната, политиката бргу станала најинтересната играчка. Не само во рацете на чорбаџиите, туку и во очите на сиромаштијата. Во таа играчка плачка настрадал и стариот комита, Панде Сурчев. Ќотекот и затворањата не го одминале и него. Веројатно е дека заради тие причини и синовите Васил и Томе станале симпатизери на Комунистичката партија. А набргу и активисти, зачленувајќи се во работничкото друштво Есперанто. Тие идеи, постариот брат Васил ќе ги плати и со животот. Во долгите години проткаени со сиромаштија и поминати во мизерија, Вангелија секогаш наоѓала позитивни нешта. И на чудење на сите, постојано повикувала на трпеливост, зашто ќе дојдат и среќни времиња. Во меѓувреме, со неа почнале да се случуваат чудни нешта. За време на бугарската окупација на Македонија во Втората светска војна, познато е дека царот Борис ја посетил и Струмица. Каков му бил протоколот, каде отседнал и што правел тие два априлски дена, и ден денешен Струмичани раскажуваат разни приказни. Која од која поневеројатна. Што било вистината, а што лага, веројатно никогаш нема да дознаеме. Но со сигурност може да се рече дека на портата од куќата на Сурчеви тропнал ем неканет, ем за Ванѓа непознат и невидлив гостин. Сега се дигаш многу на големо. Се лагаш кој знае зашо. Е, разширил си се на сите страни. Од сегде сакаш да заграбаш. Ама скоро, скоро од това што го имаш ќе останеш без ништо. Ќе станеш толку малечок што ќе те собере у една орехова шлюпка. Закачи дома на къщата ти еден црвен партал. Памти го. 28 август. Ванѓа му го кажала тоа што за тој човек тогаш изгледало неверојатно и бесмислено. Она што тогаш 30-годишната млада жена му го кажала на царот Борис, без да знае кој е тој, е само почеток на големите пророштва на судбините на многу луѓе кои го одбележале 20-тиот и почетокот на 21-виот век. Но да се вратиме на пророштвото кое таа му го кажала на бугарскиот цар Борис Трети. Ама скоро, скоро, од сѐ шо имаш, ќе останеш без ништо. Ќе станеш толку малечок шо ќе те собере у една орехова шлюпка. Закачи дома на къщата ти еден голем црвен партал. Памти го. 28 август. Две години подоцна, на 28 август 1943 година, Борис умира. Закопан е во Ореов сандак. Една година подоцна, во септември 1944 година, во Бугарија се случува преврат и на власт во Бугарија доаѓаат комунистите, кои на куќата на царот ќе закачат црвено знаме. Но, да се навратиме малку наназад. Како и кога за првпат се појавиле необичните способности на Евангелија? Евангелија се родила пред време. Седмаче. Како што кажуваат, било ситно и недоносено. Со мали шанси да преживее, во време кога смртноста кај децата била огромна. Тоа и не било најчудно кај што туку роденото. Малата Андромаха Евангелија се родила со споени прстиња на нозете, синдром во науката познат како синдактилија. Феномен кој современата медицина го врзува со определени генетски пореметувања. Така е кај медицината. Кај народот пак тоа е знак за дете со особени, дури и мистични и магиски дарби. Познато е дека во македонската митологија таквите луѓе ги прикажувале како луѓе змејови, кои поседуваат надприродни и магиски способности. Во древноста, таквите личности биле високо поставени во хиерархијата на општеството, па дури биле избирани за водачи и кралеви. Вангелија уште од дете покажувала невообичаени склоности кон магичното и ритуалното. Но и покрај сѐ, била нормално девојче со особена ревност кон хигиената на домот и околината. Култ кој ќе го негува до крајот на животот. Што е тоа што таа не можела да го исчисти од себе си, останува тајна, што никогаш нема да ја дознаеме. Почнува на неа прво на сон да ѝ се кажуваат некои работи. Ќе сонува, на пример, некој у маалата има болен. И на сон ќе ѝ дојде: „Оди, Ванге, кажи на тај човек да направат това и това, ак сака да оздравее.“ А јас, вика, как да одам да кажам, ќе кажат сега, толку се бедни сиромаси, па са одгоре изиграва и гледачка, па сака да дојде до некоја пара. Не одам, вика. Вечер пак ќе го сонам истото. Истиот глас, па ми го кажува истото. И утре ќе одам, вика. Ќе влезам внатре. Тука тоа се случува у комшилук околу нас. И ќе влезам, вика, и правам се, вика, ѓо не знам шо правите, как сте? И ја, Ванге, шо праваме? Ја, болен е, да кажеме, филанки ши е, маж ли, жена ли. Не знаме шо да праваме, не го бива, пари нема за доктор, доктора нема. Е, абе, ја това и това да направите, това и това да дадете. Еми, ајде, бе, Ванге, да дадеме, да направаме. Човекот за два-три дена ќе оздравее. Денеска на тај, утре на тај, и така сѐ прво преку сон. И луѓето почнуваат да си наваѓаат леко и почнуваат да се шири глас дека Ванге има некаква дарба. Во Струмица постои обичај со кој на Ѓурѓовден девојките плетат нишани од врбови гранчиња, преку кои се пророкува кој ќе биде идниот маж на девојката. Ванѓа била весела, позитивна, Секогаш оптимистички и пријателски расположена. Така што куќата на Сурчеви, иако најсиромашна, била секогаш исполнета со луѓе. На тие седенки, случајно или не, Вања почнала да гледа во нишаните на комшиќите и погодувала до една. Мојата мајка, по некој пат ќе ја питах, како почна мама тетка Вања да гледа? Одека таа тарба дојде да гледа наеднаш. И она викаше, вика, чедо, јас колку се сеќавам, вика, неа га носеа, вика, по доктори, по оџи, и знам, вика, еднаш носеа га, вика, на битолски оџа. И после това, вика, како она да почна да гледа. И јас това така си го имах во мојата посвест, дека она почнала да гледа, како по некоја пренесена дарба од битолски оџа. Али тоа се испостави така еден невиден хумор со неа, кога и го спомнах во една прилика, да ми објасни како почна она да гледа и кога кажах од мајка ми што мисли за нејното гледане, почна она на глас да се смее. Е, пуста, Кристино, вика, дека па това ти падна, вика, на акл, вика, оти од битолски оџа. Е, вика, шом си толку, вика, љубопитна, сега ќе ти кажам, вика, как почнах да гледам. Јас, вика, пред војната да стане, да почне, седам, вика, на тремо у нашата куќичка, вика. И наеднаш, вика, гледам у портата, вика, влева човек на бел коњ. Облечен, вика, во старски руби. Доваѓа, вика, до мене спокојно и ми вика: „Добар ден.“ И јас му викам: „Добар ден.“ И тој ме пита: „Познаваш ли ме?“ Јас му викам: „Не те познавам.“ „Јас сам“, вика, „Свети Јован Златоуст.“ Извади, вика, од појасот, имаше појас, старски појас, една книга. Скина, вика, еден лист, превија га на неколку пати, наведна се од којно. Бутна ми га на мене тука у пазвата и ми вика: „За кусо време ќе биде љута војна. Железо ќе се топи. А ти ќе кажуваш и за мртво, и за живо.“ Дека оддалеку се надзира новото зло што ќе го зафати целиот свет, Ванѓа зборувала неколку години пред почетокот на Втората светска војна. И така почнува веќе и Втората светска војна, почнува тука веќе Бугарија, нели, доваѓа, почнува да ги мобилизират нашите маже, да ги земат пленици, да ги носат. Идат кај неа веќе да се попитуват, штом кажува за болка, бел ќе каже за нешто друго. Баш тука ја подмих таа куќа на Партенци, чичкото Гоце го зимат, тоа она лично ми го има кажувано, чичко Гоце го зимат пленик и го нема дали едно два месеца. Не знаат жив или умрен. И доваѓа чента Љуба, жена му, вика: „Ванѓе, мор“, вика, „што ќе правиме?“ Вика: „Гоцето“, вика, „го нема, не знаме“, вика, „жив ли е, умрен ли е?“ „Е, чин Љубо, не се секири, вечер ќе се врне на полноќ по бели гашти.“ И стварно вечер околу полноќ, так, так, на врата некој чука, отвара чента Љуба врата, чичкото Гоце по бели гашти. Дека бил негде однесен, избегал, па се кријал по копи, по там, по вам човек, колку што можел. Значи, важно, до дома стигнал. И така си пристигнал, и така си почнува да се шири гласот за неа, почнува нејната дарба да се развива повеќе. И почнуваат луѓе не само од тука, од селата, од градот, па дури од Бугарија се точат. Доваѓат. Ти, жено, кој си? Зашо си у црно? За брат ми. А. Е, шо му на брат ти? Мислам оти е умрен. Е, как така мислиш оти е умрен? Еми, на татко ми му кажале. Шо му кажале оти е умрел? Господи, Господи. Дека умрел, на војната? Да свалеш таа црнина. Жив е батко ти, чуја ли? Да одиш дома на мајка ти да кажеш да не плаче. Да свалеш црнините. Фала, фала многу. Ќе почекате, за 5 години ќе си дома. Не плачејте, нема зашо да плачете. Црно нема зашо да носите, чуја ли? Да, чуја. мајка ми одапре Ванѓа, таа одапре не, па носиле шеќер, на шеќер гледала. Мајка ми носи шеќер и одапре Ванѓа кој додел редо и гледа и почнала да им кажува, значи, за тоа да тука шо, жив ли сум, дали сум жив или умрен. Жив е, баба Трентино. Жив е, жив е. Ја го ускаја у шталта, вика, пра крави, вика, крави, вика, гледа, вика. Крави гледа, вика. И оттам, ајде, мор Ванѓе. Верно, вика, Трентино, вика. Тука, вика, жив е, да знаеш, вика. Оти, вика, мене, вика, мајка Богоројица маче, вика. Не може да лажам ја, не смеем да лажам, вика. Ти, жено? А, за маж ми. За маж ти си тука. И него го земаа, нели? Земаа го. И нема ништо, вест, одека, со кој е, не се секири, ќе си добро. Дете имаш ли? Немам. Ќе имаш, ќе одимаш. Ќе одимаш и детенце, жив е маж ти. Фала. Ќе до. Ох, Господи. О, за маж ти си тука. За маж ми. Е, дека е маж ти, знаеш ли? У војната ојде. Он Петар ли се вика? Перо, Петар, как се вика? Петар, Петар. Еми ја го. Ја го тук стоам. Гледам го. Вика Мара, Марика некоја. Имате ли некоја Марика? Мајка му. Ми, за мајка му пита. О, жено. О, млад, личен човек. Ја гледам го, ја тук стоам. Многу личен човек. А ти невестичко дете имаш? Имам. Машко? Машко. Ја. И за детето пита. Е, ништо. Ти маж ти не го чекај, он нема да си дојде. О, Господи, за чужди војни одат млади, арни наши човеци, Господи, Господи. Ама ти имаш късмет. И с тоа късмето уш едно дете ќе одимаш, момичка. Ќе се преженаш многу на арно место. Ама, са ја така. Тоа е. И дојде германски офицер. Строиме, качиме се на воза и стигнаваме во едно градче, Елсниц. После му научих името. Елсниц се викаше. Не голем град, маленко градче. Там ме забавав, а у шталата влеземе. Два реда штала. Седум крави од таа, седум крави од таа беа, унатре шини, врз шините вагонетка за ѓубрето. И ми кажуваат как да работам, да дееме грабуват, јас земах таа шталата, га направих, направих га аптека, ама. Ти, жено, зашо дојде тука? Еми, за момичката. А, е, шо и е на момичката? Еми, коремо га боли. Е, од шо га боли коремо? Еми, не знам. Нешто е јадела. Е, нешто, шо е јадела? Ти нели знаеш шо е јадела? Не знам. Баба и дадела. Баба и? Ти нели даваш да јаде? Еми, не бех дома јас. А кој готва кај вас дома у куштата? Свакрвата. А ти от не готваш? Еми, свакрвата главна кај нас. И как така свакрвата главна, кад ти дете имаш, го боле коремо, одек знаеш она шо му дава? Ти од утре да си земеш кујната, ти да си готваш, да не га боле на момичката коремо. Свакрвата била главна. Ја, до кога она се главна ќе е у куштата? Слушај шо ти кажувам. Од утре ти да готваш дома. Да не га боли на момичката коремчето. Са ќе га попрскаме и толку. И договориме со тебе, жено. Кујната твоја да. Готово. Е, ниш не е на момичката, она каква голема мома ќе стане. На свадба ќе играме. Арна момичката ти. Арна, само кујнето ти да си го преземеш. И толку. На Сталин сликата ќе му падне како на бебе заб и сите ќе се одречат од него. Ама тоа нема да е крајот. По него ќе дојдат многу други. И сите ќе зборат за мајката Русија за арно. Ама сѐ полошо ќе биде. Сѐ дури не дојде осмиот. Тој човек ќе сака да ја преврти Америка. Но Америка два пати ќе го преврти него. Првиот пат во неговата глава, а вториот пат во главата на неговите деца и фамилија. По него Америка ќе почне да паѓа и никој нема да ја крене, ни бели, ни црни. Ќе го урнисаат ѕидот во Берлин и од малтерот што ќе остане ќе подигнат нов и поголем ѕид од тој што беше. И сите што ќе бараат слобода и живот, ќе добијат ропство и смрт. Русинот, Германецот и Американецот прво ќе се фатат за раце, а потоа за гуша. Европа ќе крвари во нова војна, подолга и пострашна од претходната. Имаше една прилика пред, мислам дека беше некаде 90-та година, 90-та година. И ние појдовме со мојот пријател доктор Ацо до кај незе и она надвор си седеше на клупичка и тука седнавме, почнавме да разговараме. Меѓу другото и она ни пренесе многу важна работа. Е, вика, Коле, Ацо, сношти Библијата ја видов лист по лист, целата се распаднала. И еден лист имаше Света Богородица. И јас, вика, се наведнав, ја земав тој лист од Света Богородица и го ставив под мишката. И Света Богородица почна да ми зборе: „Ванѓе, не ме ставај под мишката, допрва за мене ќе се зборува.“ Тоа беше еден интересен момент. И после набрзо, нели, тоа пропадна комунизмот. Комунизмот исчезна и од Русија, и од Кина, и од секаде. Не знаевме сето тоа да го доловиме во тие моменти, нели? Ние во тие моменти дека да знаеме дека комунизмот ќе падне, дека тоа ќе се деси, но самиот збор после се потврди дека тоа е така. To have ended the war, he would have had to accept all the UN resolutions and withdraw from Iraq unconditionally. Пред да влезам, ми пријде еден човек од Бугарија, ми говори дека сака да влезе кај лелето, три дена чека тука, сака да влезе, не може. И вика, како, вика, да ми помогнете? Е, сега, од кој побуд он на мене тоа го кажува, не знам, но јас не му обеќав ништо, викам, ќе видам, па ќе ти кажам. И јас си влезев кај лелета, кај тетката Ванѓа, нели? И разговаравме. Доста работи разговаравме. Меѓу другото, ја и го кажав тоа, и она мене ми рече: „Да, Коле, јас ги гледам, три дена чекат тука.“ „Е, зашто, викам, чекат, а не ги примаш?“ Па вика, сака да пита за Садам Хусеин дали американците ќе му извршат атентат. Кажи им дека нема. И јас излегов, нели, излегувајќи надвор, пак тие луѓе ми придоа и ја им кажав дека не може да ве прима од они не ни познати причини, ама каже дека, тој ми каже, Бугарин, дека е личен секретар на Садам Хусеин и се интересира. И му кажав дека, ја ја прашав и кажа она дека нема да му прават атентат на мене. И толку беше. 91-ва година беше. На сам ден 1-ви септември јас одам кај неа. По ручок, како сега ми е, седе она вонка на клупичката, там на рупите, масички две клупички, и јас имаш неколку души и доваѓам. Добар ден, и бацувам рака, прегрнувам га, и она само што дојдех и вика: „Какво стана, мор, това при вас?“ Али ние па си бехме тука оште така релаксирани. Кој од нас размислуваше дека Југославија ќе се растура? Лично јас немах таква мисла. Биде шо биде горе у Словенија, оште Словенија беше заврена, ама од Југославија ќе се растура, тоа никак не верувавме, ние бехме југословени духом, душом, се вика. „Шо биде тоа при вас?“ вика, „горе?“ „А“, викам, „тетка Ванѓе“, викам, „тие за месец-два“, викам, „ќе се смират“, викам. И она вика: „Кој, мор, ще се смират?“ вика. „Тие години ще се бијат“, вика. „Како бе ще се бијат?“ викам. „Значи војна ќе има?“ „Војна“, вика, „него што?“ Јас утрепнах. Викам: „Еми ние“, викам, „Македонија? И ние ли у војна ќе влеземе?“ Вика: „Македонија војна ќе нема. Ама пазете вие да не заврат шиптарите. Вие од нив ќе си имате мака.“ Па пуста мака уште сега имам. Еми, шо да ти кажам? Как гледам? Чудо големо. Ми секој може да гледа. Секој. Ама мрза. Пуста мрза. Од муфлузлук не ги гледате работите. Ја, пред носови се, ама вие не можете да ги видите. А, иде една бербатчик, ја гледам јас оште одвонка. Фута си га оставила дома, ама манџите што ги е готвила през неделите ги носи с неа. И викам јас: „Шо е, мари?“ „Копајта! Ми ги нема, копајта, ми ги нема! Няма с какво да получам храна за децата! Копајта!“ Тогайска системата беше таква. Всичко се купуваше с купоне. С хартийки. И пак: „Копајта!“ Зема да ми рева тука: „Копајта, копајта!“ Е, ја, ти ги нема, а? Как така, мор, ти ги нема? Ја, види там зад долапо. Зад долапо ти се паднале. А? Муфлуска. Недомакина. С денови долапо не го подместила. Кој дек паднало, таму станало. А? А? Друга бетер и од таа. Демек, мириса на ливанто, курдисана, набелена, нацрвена, и ми вика: „Лел Ванѓо, сакам да знам, ак се женам за тај мој пријател шо ме е, ќе имам ли касмет?“ Пу! Срам да те е, мари! Ја прибери си пашката! Ми он те татко на годините, мари! Бри, как ќе го носиш дома? Ја пушти човекот да си оде там при жената и при децата. А?